Обврска на единиците на локална самоуправа е врз база на одредбите од Законот за комунални дејности да донесат одлука за комунален ред на подрачјето на локалната самоуправа, со која ќе се регулира и чувањето на крупен и ситен добиток, живина, како и одгледувањето на пчели во урбаните средини. Кога станува збор за чување на домашните животни во урбаните средини, вклучително тука и пчелите, официјалните ветеринари вршат контроли во поглед на исполнетоста на условите за заштита и благосостојба на одредени видови на животни во однос на нивното одгледување, чување, грижа, сместување, како и самите услови во кои што се врши нивното одгледување, согласно Законот за ветеринарно здравство, Законот за идентификација и регистрација на животните, исто така согласно и врз одредбите на Законот за заштита и благосостојба на животните. Согласно на одредбите на Законот за идентификација и регистрација, одгледувачите треба да ги секако идентификуваат и регистрираат своите животни, односно во случај на одгледување на пчели да биде регистриран самиот пчеларник. Официјалните ветеринари вршат и контроли за тоа дали одгледувачите на животни и пчеларите ги имаат превземено сите потребни мерки кои што се однесуваат на здравствената заштита на животните. Согласно годишната програма, односно годишната наредба за заштита на здравјето на животните, исто така и програмите кои вклучуваат искоренување на соодветни болести, односно со цел сето ова се прави да се обезбеди здравје на животните, меѓутоа исто така да се гарантира и здравјето на самите луѓе, како и заштита на животната средина.